Vremeto naše je Filip. I ne poništi ni jedna vojska, ni jedna bolest. Vire je te troskotna treba, a nekoli je brigati koštaja. A na ti koliko sakaš koškaja, kornija, gubija, ta pak ne ubija. Samo malku da se dopre do zemljata i marke se pati. Ke oživi, ke potera, ništo ne aništi ta treba. Blagosloven Bog naš, svekdan je i prisno, i vo veki vekov, amin. Miluj nas, Bože, po velice milosti Tvojoj, molim Ti si ja usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Ešte molim si ja upokojeni duši, usopši raba Božija velika, i oježe prostiti sjev svakomu pregrešeniju, volnomu, uže i nevolnomu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Vrapće nam ne gleda. Leva mi vrapće pod letar čenego, se skri mi u grankine. Во блаженом успение вечни покой подаш, Господи, усопшую рабу Твоје велика и сотвори вечную памят. Вечная памят, вечная памят, веч... Одмета врапчето. А може да не беше врапче? Може да беше душата од велика мегленоска? Ај попри коските од децата. Еште молим си, упокоени души, усопши раба твоей. Како се вика? Ангеле. Ангеле. Капинка. Капинка. Роса. Роса. Здравко. Здравко. И звездан. И звездан. И сотворим вечную памят. Бог да ги прости. Ами мажоти, зошто не го кажавте името на мажот? Тие беа скарани, попе. Се налутија пред да го прости Господ. Таа не сакаше да ја закопаме заедно со него. Кога ќе умрам, ми рече закопај ме кај децата. Подалеко од Јона. Овој век ми помина без него и оној нека ми врви без него. Ама таму ќе се смират. Таму нема бегање. Штом ќе се сретнат, веднаш ќе се смират. Бог да ги прости. Драчула, престаре! Како кошите! За Болгарија! Ура! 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 Тато, која држава ќе дојде по ова? Кој ќе дојде кога ќе се кренат овие? Бати живото за оти. Речи го подведов, ама многу оддалеко.
смужал тогаш. Ти си смел да се гледаш. Тогаш беше големо, ако некој ти пушти сонце од огледалце. Тој ќе ти пушти. Ама ти ги му ја свртиш главата и толку. Такво беше сакањето. Еден ден не ставија со Јон. Не се ставија долу кај мостот. Тој одаде, а јас одаде. И се гледаме така, се срамиме, не знаеш што да си проговориш. А го гледам здраве, се има на него. А и се му е толку убаво. А видов дека носот му е малку брчест. А сум чула дека луѓе со таков нос се малку лоши, живци. И си реков, ај не чешај се велико кај што не те јаде. Ама веќе ми беше срам. Ми беше страф и да го гледам. Колената ми се ниша. Ај, доста е гледање. Како што велиш ти? Ама мене не ми е доста. Не игри си, шукшуле. Не играј клиска со мене. Да си ги едам мртвите колажа. Очи да нема. И после си дадовме збор. Се жене во сенокос среде цешни бебе. Доко Вендија ми беше дебе. Јас немав конј за зет, па конј ми даде Николе Солески. Се избриков на едно джамче од скршено огледало. После сакаат да ме намачкаат со мед, за да бидам благ со невестата. Со брат ми Мирче за гостите заклавме прч. Сатовите донесоа тепси со компири, со граф, со орис. Гнетат ги полнат устите. Гладен народ, сиромаштијата не се крие. Свирач ми беше Јоше. Без пари ми свиреше. Само за едно јадење. Лицето ја осветлено како јаболко од ковчег извадено, а јас само собирано скоминје. Оди така напред, чиниш и земјата, оди по неја, одбира во газењето, а предниците од плашеникот само и се подкреваат. Ја гледам така горе, па ја гледам долу во лужињата, по чевринјата, и со душа чекам да се стемни, да си одат сватовите. Оти ден многу народ. Само по темница можеш да се побараш со жената. Така беше. Од гуждовите до гушарето, женската снага беше непозната. Друга држава. Господи, прости! Подај ми го ножа. Сега е најблиску до Бога тоа Божјо копиле. Врати ми го ножот. Ние двајцата убивме еден должник. Сега и ти ќе можеш да дојдеш со нас. Подобро е да дојдиш, отколку да останеш овде.
видов! Чу! Не чу! Може да ви е начарана киската. Дали клале леп на киската и како го скршиле лебот? Дали се еднак подарувани малиот девер и стариот девер, старосватот и нункото? Дали сватиците го воделе зетот меѓу нив? Дали месачките имале чисти ногти?
Дали ги завртевте зетот и невестата спроти сонцето? Дали им поминавте со сито, со лепки, со волна, со вино и со шекери? Дали допреле се што имало во него? Да не ме пресретнал некој со празни шеови? Дали го занишавте самарот на конјот од како е слеговте невестата и дали го потуривте со вино самарот? Со која нога ги внесе малиот девер во собата, со лева или со десна? Да не ви се помоча куче на прагот или мачка во опушјето? Ова стравот твој бега од ваганката. Сега на три места од ваганката ќе направиш крст и ќе се напиеш од неа. Наведи се да ти потурам и во вратот. Треба да ја смени собата. Или да ја смени куќата. Аман бе. Нема аман. Сега немам срам од дојде. Сега ми е срам да ја средна маса килумоска. Мислам дека се што знае таа знае и цело село. Нема одека живот за мене, брат. Ќе одам во Америка. Ај со здравје, со добра мисла. Сврти се уште еднаш назад. Кон полено, кон селоно. Кој знае дали ќе го видиш другош? Сакаш да прими, да бидеш пример во чата на наша, а? Имаш некого убиено? Или сакаш некого да убиеш? Немам никој убиено, војводо. Мене сака да ме убија. Кој бе? Брајката на доста, оти сакав да ја гравам. Помочајте го. Не знаеше дека и ние имаме своји судови, а? Одведете го! Стопиња! Батиња! Крниња! Банка твоја скашка во Сараево, едни носат на Едрење, а други на австријска граница! Стоминја, Бардиња, Грниња, а може Једрење да е македонско, оти Македонија е голема. Македонија е до Александрија, може и е до Америка. Каде што е мирше, таму е и Македонија. Стоминја, Бардиња, Грниња, е ти даваат да прашаш за нешто. Ако прашаш,
Се некој те псуе. Хемпи ти велат, хемпи мајко Пугалјашко, а другите ти, манка да ти Србоманска. Сто, Омниња, Бардиња, Грниња! Бардиња! Сто, Омниња, Грниња! Што ќе правиме сега? Кај ќе одиме и што ќе се пишуваме, војвода? Не јасно. Ами кој знае? Кој треба да знае? Господ! Ако не знаеш ти, Господ не знае. Одете кај сакате, пишувајте се што сакате. Грци, Срби, Бугари! Не прашувајте ме повеќе за ништо. Не сум повеќе војвода. Дали турци, джупци или арнаути? Умот ништо повеќе не ми кажува. Да ти се клекнам во умот, да ти се клекнам. Ако можам некаде да ти го најдам. Оти умот се носи во главата, а ти го носиш во газот. Па добро бре, народ сме или пашите. Па и тоа да бехме. Ќе знаевме кој сме, чии сме. Ќе си го знаевме стопанот. За држава треба цар. Доктори, таскали, писари. А ти, бре, што имаш? Само бол ви и бол досек. Што ќе стане со Македонија, војводо? Македонија е долга и широка. За Македонија одговор сега нема. Македонија е едно големо буништо. Епати, знајањето епати! Стомниња, Бардиња, Грниња! Бардиња, Стомниња, Грниња! Војводата загинал од своја граната и ја фрлил и се стрчал за да падне врз неа. Стомниња, Бардиња, Грниња! Други велат, војводата е уште жив и се крие некад. Бардиња, Стомниња, Грниња! Не се крие од страв, туку од срам. Бардиња, Стомниња, Грниња! Ќе се врати војводата! Само да му помине срамот. Ќе се врати. Бардиња, Стомниња, Грниња! Ќе се врати војводата! Стомниња, Бардиња, Грниња! Големи пилишта се тепаат, Јоне. Си ги кршат клоновите. Се пердушат. Ајде, жена. Нивната работа не е наша, ајде. Ке го прекријат сонцето, Јоне. Ке го заградат. Ако го заградат, ќе изгорат. Ајде. За кога? За Крајна! За кога? За ова Крију! Какви пилишта се овие, Јоне? Лилјаци. Лиоти ли се? Не се лилјаци, лилјаците не летаат тење. Тие се сега обесени како гроздови во бештерите. Ајде. Ако не се лилјаци, тогаш се гаврани. Не се ни лилјаци, ни гаврани, пилишта по пилишта. Сите личат исто. Ајде. Здрав желат! Шестраве! За Бугарија! Ура! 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 Ајде, има разни болести, пилишта по пилишта, не може ли да се разбира? Ајде! Бегва, мајку, на нарасту! Мамка, да ти се поласка! Ајмо, каде? Е, мери, каде? Не! Полега! Не! Ајде! Наш фронт је и твој фронт! Зошто? Нечемо ми води до колена, а ти са ženом на постелји! Ајде, полега! Ако си дадовме збор со Јон, јас не го сонував Јон. Јас сонував еден непознат човек, непознат војник. И гледав само колони. Колони војски гледав забрзани некаде. И еден од крајот на редот се сопна
и Падяки ме погледна право во очи. Ме погледна, се насмевна и се исправи. Хей, Керко, ти ќе земеш војник, ми рече мајка. Дај Боже да е генерал, си реков. Отимав чуено за генерали. И после се дадовме збор со Јона, и он не беше војник. И си реков со ништата, се мижи да те лажам. Така си мислев тогаш. Ама не било така. Машките папокот им се сече со секира. Ако биде женско со срп, за повивање ништо да не спремаш. Некој многу што спрема, живо дете врат се не крена. Пелелите не чини да ги забораваш надвор, да ти ги зајде сонцето. Леонка до 6 недели не сме да излегува надвор. Оти 6 недели е отворен гробот. На 6 недели ќе направиш голема молитва и потоа си слободна. За задојување. Ќе ставиш сито и книга на глава. За да биде сито детето и да учи. Кога ти му никнуваат заби, ќе нанижеш на конец варена пченка и конецот ќе го обесиш на дрво. За проодување, две сестри да земат во устите вода од подводеница и да му брзнат на детето меѓу ципињата. Ако детето многу се моча, ќе земеш 3 пати по 9 зрна граб и јачмен и ќе ги оставиш детето да ги измоча. За зарек, ќе туриш војца во пајнца, 3 лајчиња и 3 жарчиња. И со таа вода ќе измиеш 3 прага од куќата. Ќе му ги истриеш градињата на детето и ќе му даеш малку да се напие. Крај постелата ќе ставиш секира. Отаде и одаде. Вода и жарје. Отаде и одаде. И ќе велиш. Поминав меѓу 2 секири не се пресеков. Поминав меѓу 2 води не се удавив. Поминав меѓу 2 огна не се изгорев. И така до 3 пати, за да не те фаќаат навите. Тие се многу лоши за леонки. Поминав меѓу 2 секири не се пресеков. Поминав меѓу 2 води не се удавив. Поминав меѓу 2 огна не се изгорев. Каков куршум? Од каде куршум? Чиј куршум? Од они што ги најдовме, што ги фрлихме во оган да пукаат. Фуна, каков куршум? А, ангела! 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 Нашле. Нашле крстец со пушки, со ножеви, со матерки куршум и што ти уште не. И почнале децата да играат војници. Кога е војна и децата играат војници. Велико, фрлале куршуми во огнот. И надвор почнало да трешти небарен, но фронт отворен. Велико, таму, таму во ливадата, си го најдов,
ангелот мој златен со подсечени криња, Олјо. Сите, сите се разбегале, само ангелот мој не добегал. Едена куршум го стасал. Види се, велико, имаш и други деца за гледање. Сакаш сина ти да ги оставиш? Викале децата, стани, не побралај се. Тој ни да мрдне, ни да претне. Лежи така ничко, плеснат на земјата и утопен во крвта негова млада. Тој лежи, а до него кучето чако, квичи, завива, копа земја. Го душка ангелета. Ама ангелот мој ништо не гледа и ништо не слуша. Му ја потренав главата. Му избришав устата од крвта што му се подсирила и почнав да го бакнувам в чело, в уста. Му ја давав душата моја. Ама тој е веќе остинат. Како да бакнувам, некој студен камен. Го молам да ми се опули, да ми проговори, а тој молчи. Ни клепка му клепнува, ни прсте му мрднува. Лицето му е бледо. Прстињата помодрени, нигде нема живот. Се молев и барав помош од небото. Ама ништо. Батальон, 22-ри пешадински полк, Вардарска дивизија. Има многу македонци. Од кај нас беше Геро Геновски, Неделко Сивиевски, Ѓоре Јолески, па Гоши Љубин, па Стојанот Сапотница, кој да ги памети сите. Ни рекоа дека треба да се поврати првот Горница. И ние на јуриш. Јуриш! Не знаеш дали пркаш некого или бегаш од некого. А врвот Горница како да бега од тебе. Меѓу буките свират куршуми. Се траскам надолу низ шумата. Окинам газот и колената. Крскаат ганчиња. Крскаат и моите коски. И што е ова трчање? Кого ќе го избркам јас од тука, кога и мене ме бркаат од тука? Претрчуваат војници и викаат: ура! Околу мене паѓаат како круши. Нагасивме на бугарска засета. Фрдаат бомби, пукаат. И од едната страна има наши луѓе, и од другата страна има наши луѓе. Ама несреќата ни е заедничка, и стравот ни е заеднички, и гладот ни е заеднички. Се тепаат за тајка преку тајка, и на крај трајко најмногу си го крка. Нешто ми потече по ногавицата. Влажно е, а крв нема. Не ме боли. Да не се помочав од страв си велам. Ја фаќам матарката празна. Куршумот удрил во неа. Се наредува пак. Ура! Ама никој не оди! Треба во преузати Горницу! Тоа е ваша положа, разумеш? Не заплашуваат со пцување, со куршумот дилот. Сега ти пирај, чий куршум поневоли. Ура! Плаче за помош, плаче за вода, го кревам на грбот и го носам, го носам, го носам, го носам, го носам, го носам. Го носам.
na jedno ledinče, gledam mlada žena, gola. Jesi luvale. A meni mi je prvo viduvanje na gola žena. Bati, sreća te na takvo viduvanje, bati. Ti sobral čevli i matarki za 30 godini. Cigarče? Pa naravno da počinu. Ajde. Povoljatak i odam za Amerika. Sam čul tamo koliko sakaš možeš da kradeš i pak je ostanelo. Volimi da se dogovarat. Možete dadat autonomije, ne brzi. Autonomije. Za takvo jadenje ušte ne sam čul. Ajde. Ostanete mi sa zdravije. Hvala. Dobro mi je, Vitomir. Ima kaj vas veter umaglo? Naša rabota je veter umagli, Jure. Ali ova nije naša rabota, ova je vaša rabota. Moja rabota. Moja rabota je ostala na njivi. Moju rabotu sada niko ne radi, čeka mene dure. Ako te dočeka? Ej, jebeš mu mater to. Tebi umeket. U vojno vreme nikada nikogo ne veruva. Ništa ne vini. A jedno vreme svi te smo bili isto gomno. Jedna ista lepeška. Ama pominala jedna kola i sokolcata je presekla lepeškata na dve. Pominala ušte jedna kola, pak ja presekla lepeškata i taka od jedna lepeška sme stanale mnogo lepeške. Mnogo gomno. Svi te isto svadime. Dobro vemi to mire. Može konjot da bide vol samo zato što će mu go smenat imeto, kako mene što mi go smenije prez imeto, a? Stavi se bre i one politike jebine. Reci nešto, kaži. Koliko si deca ostavio kući, na primjer? Pet. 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 Velikih, malih? Velikih, malih, golemi. Toliko deca ne se prava to jednaš. A tako. Nek su ti žive. I tvoji te neka se? Nemam deca. Ti ga imaš, ti je što ti ga imaš. Ovo si deca napravio, ima nekog da ih hrani, da ih čuva. Gospod ako gleda. Ako ne zaboravila da gleda sekada. Ovo si deca napravio. A ovo ti pantalone. Pantaloni te ne prava deca. Tako je, deca se prave bez pantalone, tako su... A, ja sam ga pravila, sose pantalone. Kako? I to mi je, pet deca rodiv, a ušte ženata ne su mi javila gola. Nemoj da me imaš. Pusti sram. Ako sakaš da je vidiš gola, prvo će treba da je ubiješ. E taka se po temnica sam ti pravil. Će ti podozvori nožinjata kako vratniče od kafe, so ti ju pile. E, Vitomire. Gospod koga bi gradal kuća, bi ja gradal u selo moje. Devre, one, svako tako misli, jer da je najljepše ono mesto gdje se on rodio. Šta ti? Ano, opasili se malo, idem ja da zajebam Boša. Pazi ovo sam. Boško! Boše! Ovo je umro 100%. Boško, pođi mi nešto te pijem, gdje si ti skrpila? Jone, stanuva Jone od tuka. A zašto da stanam? Za tvoje dobro. Što mreš ti ovdje? Od kada idete ovdje? Dojdom da te viknem. Dojdom da te spasam. Bigaj! Bigaj ti! Bigaj, ne viste pretpuška, natamo treba da pukam. Bigaj! Pukaj, Jone! Pukaj! Otepaj me! Amo premesti se, Jone! Bigaj! Misli se, bigaj! Bigaj!
слушате вака, мори до кој сам? Дали имате некој болен во куќава? Не. Чекаме да разбереме. А што да разберете? Дали се отровни печурки? Ви најдовте сега мори печурки. Ами одлади се, ама дека суви, не знаевме дали се отровни. Ако не умори дуко, ќе им дадам на децата. Не можеш, Велико.
Pej! Hajde. Smiljanine! Ej, veliko! Mlado! И сега нема каде. Јас гледам во неа, таа гледа во мене. Јас гледам во неа, таа нема гледа во мене. И едно време вака е да се исправи вака жената преву горе крената. И кога се крена мене, косата ми се крена. А бре, ова ќе ме огрка, си видам дувот ми излезе. Одов ќе попав джеп. И што да прави да виде да? Епа, бега ако сакаш жив да не престанеш. И бегам да ни бегам една, окај лески сум прескокнал. Дури кај ми саѓе таковачон, се обзрнав назад за да видам да не иди уште по мене, да. Еко, видов дека нема една. Е, тогаш, имаш едно дрво. Си легна вака, една сенка. Хеле, велико. Хеле, јас имам уште 30 да пособерам. Ха-ха, бе, бе. О, велико. Амор, велико. Ти си или не си? Јас сум. Па кој си ти? Кажи се. Гоше. Гоше, љуби, не ме препознаваш? Леле, Гоше. Прости, ама не те познам. И кај ке ме препознаеш, кога и јас не можам да се препознаме. А од кај идиш, бе, Гоше? Од кај идиш и кај одиш? А, си идам од војска. Од кај она, твој си идам. Висти не го вида? А зашто иду и не си дојда? Не си дојда, ама писмо ти пушти. Ама кажи ми, Гоше. Кажи ми веднаш, како е, што е? Кажи ми вистина, ама кажи ми право. Ме ништо не му е на Јона, твој велико. Писмо ти прати. А како те пуштија Гоше тебе, а него не? Па нели заедно ве зедоа? И сега, ако ги пуштат сите војници, ке нема кој да се бори на фронтот. Е. Ама што ќе правам јас со писмо? Слепа сум за писмо. Е, ај, ако сакаш јас да ти го прочитам. Дајка. Како сте? Како ја поминавте зимата? Дали се отели кравата? Како се нивите? Поздрав до тебе, до Звездан, Здравко, Капинка, Роса и Ангеле. И поздрав до сите родни што ќе прашаат за мене. Е. Да си жив и здрав. Малку ме успокои. Ајде, остани ми со здравје, велико. Заминав јас. За децата. Ако може да ги видам. Види ги оно. Кога можам? Со ваша милост, кога можам? Одмах. Како одмах? На слици. Ако ја имаш у джепу. Војници ми треба и овде на фронту, бре. Е, у постелји, кот жене.
Разбира, господине капетане, ама ако може само да ги цирнем, одврата малко да ги прашаме до што живе. Колико си ти у војци? Полако, Маришичу, не подмазуваш тук војска кола. Разумем, капетане. Цело време сум на фронт, господине капетане. А одакле си? Тука жен сум од Македонија. Чија? Не што се бре опразно, Мозеровичу? Разумем, капетане. Чија тоа Македонија? Сега за сега ничија. А после како ти речат големи... И ножице на крају, бре! Разумем, капетане! И господ... Големи смо ми, Мегленовичу. А дали би ти побегал? Кај ќе бегам, господине капетане. Сега сите војски се во Македонија. Јужна Србија, Мегленовичу! Не ми паѓа на ум да бегам. Продолжи таму да чистиш! Хочу сунце у тебе, бре! Разумем, капетане! Мегленовичу! Да те пустим, ја морам да имам неки велики разлог, разумеш? Каже ли што треба да направам, ќе го направам. Ухвати едног бугарског војника. Зароби га и онда ја ќе имати разлог. Колку дена ќе добијам? Ја могу 12 дана више и да очу не могу, али пази овамо, мртвог заробљеника не ќе. Јел јасно? Јасно. Е, онда добро. Добро. Ајде на своје места! Одлачење! Ајде ме пуш на овоје места! Загинал. Убиле син ми, луѓи. Син ти загинал. Бог да го прости. Убили нешреќа. Многу луѓе загина. Од секое село по 5, по 10. Сите села тажат. Куршу во чето. Оди и Куршумот не знае кого ќе погоди, велеше Лазор Ночески. Епа војна е, зарем ние живите сме после ќе ќе одмрти. Знаамо што ќе стане сега со гајдата. И што ќе биде со мене без нея. Ајде, ајде, не си венчан за гајдата. Како можам да свидам кога на неја ми лежи мртов човек? Толку со гајдата. Сврши незиното. Ке ја фрлам молци да ја гризат. Бур си седел на та права. Ненадујена гајда е празна торба. Од говецката гробница се слушнало мукање и ржење од цовисани говеда и коњи. Од овстината пак заленекала крвта на закланите руке. Некој ја подзавича, во кукање, проговорила. Еда, јас ми доприбајда, што рипна од водата и скокна кон небото. А јас со своји уши чув, како на безвода меле воденицата Јакимов. Јас сама и ги избришав солзите на Богородица од икона на Вокрабарчето. Кој знае кај се крие болеста? Кој знае кого уми сега и кого темне сега? Може да ти е пришиена во ракавите, или да ти е притаена под шамијата во косата и ти се приспела. За голема болест, ева уште по голема смрдеа, ешто што ќе се изриши над путите, што ќе помине ни сите јалици и ќе заврти околу село. Некогаш, пред 1000 години, за ваква болест горене живи кучиња. Ништо не можело да обстои сред смрдејата од запалени кучиња. Да се обидеме така. Ама, прво да ги убиеме. Првото е да горам жив. Сум слушал дека во Англија за ваква работа беше... Таму, не си сме опручени попреку да погледнеш. Луѓе, овдека не сме Англија. Зарем дие сме постреки...
поголеми од англичаните. Тие знаат колку кучи ќе држават. Има куќе и куќе. Има, има, ама има куќе што ќе ти тажи на гробо и од жал за тебе ни вода пие, ни леп јаде. И ако треба, ама ќе цој са од жал за тебе. Чека, а со нив се си делава, и јадењето си го делава. Господ пак не заводеја. Многумина има за гледање, за собирање. Еда жалта си е жала, ма маката мака еда. Велеше Лазар Ночески. Маток? Дали е ланско? Како ланско, Доксиме? Ете, гледаш, уште е топло, сега е снесено. Е, не ми донесе е ланско. За малку му избегав на куршумот од германциве. Сака живи да ги пијат. Здравко. Ајде. Ајде ги испего ова. Сосила. Сосила испего од благота, ке ти помине. Како на куќа, како на трнче ке ти помине. Капинка, Звездена, одете на двор. И, како ти е сега, Здравко син? Облечи ме сега! Заке да те облечам, Здравко син. Кај оди ми? Кај ке оди ме сега? Кога се смееш, Здравко? Со Цветана! Со Целета! Ама Цветан е умрен. Не е умрен! Е, него ме вика! Не те чекам повеќе, ми вели. Или иди, или врати се. Здравко! Не играй со него! Здравко! Не те вика тој да иди! Рече му, сам не се ти игра! Здравко! Не! Здравко! Не играй со него, Здравко! Не! Не си пистал. Церевата ќе ти ги стура. Остави ме. Барем да се помочам. Очта ми ја врати нас. Моче. Готов си. Немам ништо ако мислиш тука да ме заколиш. Жив ми требаш. Знаеш што е жив или ти си од мртвите? Кај ме водиш? Кај се води заробен човек. Може нешто да те прашам? Праши. Од кај си, бе? Да не сакаш и крштеница? Не, тоа нешто како... Како наши не си ми зборуваш, како човек од наши не се ли имав еден брат, исто вака зборуваш. Немам јас брат, тој што го имаме далеко. Да, може и да не е далеко. Како се викаме брат ти? Јон Мегленовски. Како се викаш бе ти? Мирче.
Mirče. Da, da. Mirče. Ti danas si brat? Mirče. Mirče. Dobro, ko se najde knjoteka. Žalne majke i na mrtvo djeti se radovo, tako veliš. Lazo Nelčevski se spremio za Makedoniju. Mu kažu vam na pozor, vaka i vaka, oraj figa, oraj. Što me tako odete? Ako nešto ne je vred, vratite se na Bodana Večeka. Trga me na Fatime Brod, Brodov, nikom pošta to dozdovo. Od kaj Crno more, preko Bugarije. Ало, нема ме пасаш. Зошто? И фрлив ме во морето од радост голема. Бати, па сошите, бати. Па не ли Македонија е слободна земја? На сослушувањето. И барат пасаш. И викаат, вие сте шпион. И не осудуваат на смрт со стрелање. Не поредуваат во дворот. Војници со пушки чекаат пренес. Да ги офицират. Вика, всички да сте в Македония, ние били не сите. Всички. Дали сте биле војници, прашува? Не, не сме војници. Е, от сега ќе бидете. Смртната казна ви ја заменувам со казна на прва борбена линија. Ке подпишете, дека доброволно се пријавувате. Ние велиме. Ке подпишеме. Трагата на гјаволот не гледаш. И пак по него одиш. Така береше Лазар Мочиски. Судбине, така не било пишано? Море да му се мочам во писалката на тој што напиша така. И еве, се дотркалав и до ножот на брат му. Брат, не брат. Тебе ти се падна. Кај ке ме одиш? Во зоробелиште. Да ти ебам војната во која брат со брат се заробува. Така и кога не знаеш за кого се будиш. А ти? Ти знаеш? Јас да знаеш, ти ќе те заробе в тебе. Ајде. Ајде. Да одиме, ќе почне да се разденам. Кај давај го. Деги назад ке твоите. Тие не се мој. Тие таму не се твој. Ајде. Терај си работата, ајде. Е готово веќе. Ајде, брат, веќе. Ајде, брат. Ајде. Ајде. Е, ајде. Има Тренчовски. Ако нема, тој нема друг. Доси не! Дојдовме за Катран. Јас помислив дека сагате е долго да ви го отпишем. Улерата е пред село, ке почне да жне. Болеста е заразна. Си оди од човек на човек, си ги одбира луѓето, Доксиме. Видо, војни си во дупка со вар. Сега, што да правиме? Доксим Тренчовски е толку скржав, што ни грево свој не би ти го дал. Море да не требаше да жалам. Ке ја грабнем гајдата и дејни нојке ке свират на неја. Така
Ако ја залаже болеста, ќе ги затворе в очите. Да не може никого да види, никому да му се доближи. Ре, ке успие? Ке ти успие таа тебе. Со јазикот надвор ќе те успие. Опаку ќе те преврти и со белките пругоре така ќе те успие. Ре, баси, коренот, баси, нема сигар што ќе издржи пред гајдата моја. А, морам да молчам, морам да травам. Да нема некој болен, а? Да не го тера понадвор. Па бе, што да не тера понадбор, кога мимо ни е залепен за плечи? Понадбор те тера, ако се прејадеш. Дека е за болест дава. Ебе, земете, мачкајте се, ништо не бара. Аги, изгадата по работи на вас. Капинке. Засита. Благословен Бог наш, седание и присно, и во веки веков амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Браќа и сестри, јас не знам дали навреме стасавме да се обратиме на Бога, ама знам дека наша света должност е да се молиме и само да се молиме. Божја работа се и војниве, и болестиве, а наше е да трпиме. И неговите казни, да ги спроведуваме послушно и понизно, како негово верно ставо. Јас не верувам дека сите луѓе се грешни, ама верувам дека сите исто страдаме. Меѓу сувото се измешало и суровото, и сега гори, гори и гори. Така било од секогаш, така е и сега. До којце? Ама вистина е дека го виде недел тамо или така ти се стори? Видов, порежи мачи да го видов. Е, болка ти е од јас не го видов. Дека којце? Браќа и сестри, ние сме мал народ. Иако не можеме да се браниме со сила и со оружје, ние ќе се браниме само со Господа. Нашата молитва ќе ни ја прочисти душата и ќе не спаси од сите храсти и од сите болести. Нека е Господ со нас, оти светот е Негова творба. Попе, зошто тоа сите зла ги остава на земја? Божите работи се неразбирливи. И се неразбирливи за простиот ум човечки. Господ им помага на сите. Затоа не може да им помогне на сите. Луѓе, прошли! И в црква може да влезе болеста? Пред очите од Бога да не нападне? Ајќа и сестри, немојте да очајувате пред болеста. Нашиот очај уште повеќе го куражи ѓаволот и непријателот. Нашиот народ многу робства и многу неправди до сега истрпел. Затоа треба да го истрпи и ова. Господ нека ни е на помош. Умре? Се затресе, подсаду и ја свитка главата. Бог нека му даде место меѓу праведните. Сигурно болен дошо. И закопајте го така како што е, немојте да го преснегувате. Браќа и сестри, и од сега натаму, повеќе немојте ништо да мрсите. Кога ќе дојдам другиот пат, тогаш ќе ве причестам. Попе, ние одамна не сме се омрсиле, можеш и сега да ве причестам. А маштеницата? Благословен Бог наш, седание и присно, во веки веков амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Gospodine kapetan! O, zdravo Jovana, ajde dođi, dođi jedno igru zaigraj, pa si jednu kocku, ajde! Ne znam da igram! Naučit ćeš, bre Jovane, naučit ćeš i njima da te nema, pazi, pazi ovo, pazi. E, šta ove? Gospodine kapetane! Uzmi popi malo rakije. Uzmi ovo dobra rakija, bre! Hvala, ne pijem! Za koga čuvaš pare, bre Jovane, kad Srbija propada? Joj, loše kad... Gospodine kapetan! Hoćeš cigaretu? Ne pušam. Ajde, uzmi, zapali bre, uzmi i ne pušam, falo. A uzmi bre, ne budi pizda! Redar ti zaigraj od onih vaših, onih naših, južnosrbijanskih. Svega ne znam kakvi sakate, vaši ili naši? Vaši. Južnosrbijanskih. Naređujem. Nije igranje, već rvanje! Što se ti smiješ, a? Ajde ti zaigraj. Ajde zaigraj, bre, suče ti u danas malo! Smo se da hoću živog zarobljenika. Krnija! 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 Ču, teka vojnici te umirale kako ribivo presušena reka! Sve to bilo po snopica, ne bar izgazeno žito, od grad i od vetr. Stavnija, Martinja, Grninja! Če se ruši frontot, nema koj da se bori. Stavnija, Martinja, Grninja, unerata si ja zela kosata i si kosi vojnici. Stavnija, Martinja, Grninja! Kapinke zvezdane? Pravite, bre? Zašto gorite na sunce? Mi studi, mama. Kako vam gori vi studi? Nova goreština vi studi? Veliko! Veliko! Veliko mori! Zašto se kambanite u ljo? Da ne je praznik ili kuća nekada se zapali? Da nabega me! Da izvede me od celovo! Da izbega me od bolesta! Ti će begam jasno mi je dve rane ti pilinja. Ujo, kod ona mi je spanina, može ki mi se dorazbola gde sad. Ne. Ako mi se dorazbola do ovde, ki umram od maka deka ne sam otišla. Koji pak da go fatim od sega. E, sonce, pameti, sonce, pa pameti ovdje, pameti. Veliko, kako ti ja žive, mori kućeto? Ostavi ja žena, tebe. Kućeto ne mi bilo psovisano za da mi ožive, e? Znači si go krijeo. Ti ga krijeme! Ne znaš me kaj bilo, samo si se krijelo! Dokorace! A moram li ste najde kako mi ne gledao ka moj? To vidno! A me da ne mine nekoj drug čovjek! Begaj, Veliko! Ti da begam! Bolesna ide po nas! Probaj se opiluti! Stvari ljudi napiki djecata! Skida to pese, ništo ne drži! Ne, nemalo skrivanje od bolesna! Pa redoma neka mi umre. Da si k zakupom i drugi.
А може би овај пат ќе ја прескокне куќата наша. Ако умрат, закопај ги во варта. Не се ги горам јас, не тата. Не няга да му душата. Душата оди без телото. Месото, од месото во косата и во ноктите. И потоа оди во реката и оди по река додека не те изедат рибите. Излези по лесишта. Од коските во месото, од месото во косата и во ноктите. И потоа оди во реката и оди по река додека не те изедат рибите. Оди е сега, мајче. Каде Катинке? Ке ме глечкаш. Таму ми одат нозете, мајче. Сами ми одат нозете таму. Не. Тебе огнат ми те лаже. Тебе болеста само криви патишта ти покажува. Пушти ме. Сама ќе си одам. Ќе видиш. Пред вас ќе си поидам дома. Чекай, Катинке. За која дома се спремаш? Таа куќа. Од секаде е затната. Со студена земја и со вода е прекриена. Кажи, како ти ќе крепиш толку тежина со твојата снага, нејака и изнемоштена. Хајде, хајде, земи ме и мене. Јас ќе ти понамалам од тежината. Како ќе ги гледам другачките твои без тебе, што ќе им кажам? Господи, не земи само од мене. Земи и од друго место. О, мајче! Не, не, Катинке. Не предавај се. Се учам да плетеш и да везеш. На реката ќе речеме, како што е брза водата твоја, така да е брза и работата моја. На пилето ќе му речеме, како што ти работат крилјата, така да ми работат рацете и прстите. И кошуру ќе веземе. Немој, Кабинке. Немој, немој, не плаши ме. Прашај ме како ми е мене. Има некој да ме праша како ми е мене. Јуна, откаде оде ти овде? Како те пуштија стражарите, старешините? Ти со мене и без мене ќе се тепар. Тогај да си легнем. Море жалем, Јуна, хај ти се забита. Кој ти ги изваде сите заби од устата? Сите заби ми испадна. Сите заби врака си ги собра. И сега можу, како ќе ја поштув леп. На сите војници им паѓаат забите. Целата војска е без заби. Вилиците им се прехлопени, а образите пропаднати. Чекай, чекай, каде? Не, уште не сум те видел убаво. Не. Јас дојдов само за толку. Немам повеќе време. Јоне, не. Јоне. Зошто не ме праша за децата? Јоне. Ама ако се пишиш бугарин, јас жив ќе те олерам. Само твојата кожа ми за опинци не чини. Знам. Да ти го клам.
Е, на нозина ова име второ капење. Првото им беше на крештевката црква. А што тега и прво да ги? Еј, царот дошол со кола без да ја влечат волови, а селаниве почнале да фрлат сено пред лимузината за да видат дали ќе пасе. Некои жени почале да раѓаат црни дечиња. Ма нема. Црнчиња, рапчиња, некои живи ги закопувале, некои ги давале. Аман. Еј, како сте со трипер? Е, Бошко, луди, Бошко. Од своја руку се не хвата трипер на бунава има. Една ми вели, ќе им ја фрлам на кучињата, ама тебе не ти јадам. Ке било, веќе се ставам со кучињата и скината ќе им ја земам. Парно да ми ја сега отколку да крпиме после. Чуете ме? Што? Бошко. Што? Бошко, чуеш? Што бе? Слушај, Бошко, како моја муда дише, слушај. Аме, да ти имам чожата за мата, панда! Па, молим те, ајмо, јуди, данас ми е дан, ајмо! Значи, данас никог не мрзим, осим Бошко, затоа он ќе да пробва први овај разговачки од тоа. Ајмо, Бошко! Ајде, дам ми зубов за многогодини! Бошко, Бошко! Овај живај брли, ба! Сте веќе уста да го куша печери. Лако ме не. И трпи. Е, и вела, Симјан Коларов се одликува со железен крст. Ја вела мерси што не ми дадовте дрвен. Ајмо, за песни. Јесно, молим. Слушай. Запој, запој, jednu srbijansku. Seo era ispod duda, umorani hladi muda, to je srbijanski. Seo era ispod duda, umorani hladi muda, to je srbijanski. A sad zapoj, jednu crnogorsku. Zapoj, jednu crnogorsku. Mi smo deca Podgorička, svima nam je draga pička, to je crnogorski. Mi smo deca Podgorička, svima nam je draga pička, to je crnogorski. A zapoj, zapoj, jednu makedonsku. Zapoj, jednu makedonsku. Biljanica platno beli, sanja ona kurac vreli, to je makedonski. Biljanica platno beli, sanja ona kurac vreli, to je makedonski. Zapoj, zapoj, jednu bugara. Boško, sad ne više! Нешто многу ми се налути и си отиде. Ја викам. Ја молам да се врати, ама не се врати. И никогаш не ќе ни се врати капинка наша. Мамо? Да. Дали јас ќе умрам, мамо? Не си, не звездена. Не звезда моја. Кој ти рече дека ќе умреш? Капинка? Каде е сега капинка? Капинка е градина. Ќе се врати? Ќе се врати. Отиде само да ја навади градината и ќе се врати. А оти не ме викне и мене? Ке те викне. Не давај ме да умре, мајко. Не давај ме, мајчене. Внеси ме некаде, скри ме, мајчене. Не оставај ме и ти, звездане. Не. Што лае, кучено? Што лае на окучака? На ништо не лае, синко. Лае? Не. Не го слушаш дека лае? Не. На што да лае? На кого да лае, кога никој не врви. Жива здивка нема во селово. Однеси ме кај него. Жити мене однеси ме. Сакам да го видам, да си поиграм. Дали си ти за играње? Дали си ти за куче, кутале мор? Немој, звездане, не! Не! Ена, што ли мори велико кој те удри? Господ ме удри, Давиде. И звездан ми свисна. И звездан си отиде. Једа капинка, кај ти? Капинка од утрина е закопана.
а Звездан за вечерва ми остана. Е, пукни се, да, Господи! Што ќе ми земаш повеќе? Опинци, бе! Болви, бе! Што? Хајде, хајде, земи ме и мене и да немаш повеќе работа кај мене. Луја, ако го сретнете некаде Господ, убите го! Не мислете му ја! Искашете му ги нозете! Искасете го! А, не можат очи ме да ми го видат! Давида, ја сега ќе појдам ново гробче да искупам. А ти да си таков, да го заколиш телено. Е, на која теле мори велико? Нашата. Е, не го пондела. Е, да ти да не правиш првиќе, сватба да не правиш, кој ќе го еде телено. Ние. Јас и ти. И кучето што таеш. Ке си го изедеме за душа на Звезда. За душа на Капинг, Роса, Здравко, Ангел. Сите ми отидоа без јадење, Давиде. Немам со што да ги наранам, што да раздадам. Гладна година. Ако и знае како име сега таму. Е да, ти ако одидеш таму, кој ти ми помага мене овде? А јас ако ти помогам тебе, кој ќе искупа гробче? Е да, јас ќе ти помогнам. Заедно ќе искупаме. Јај да видам, а дай барем мртвиве да мене чекаат. Е да, само ти имаат време за чекање. Венеше Лазар Ночевски. Зошто не ранија, Тоби? Ко ќе да ми ја ранија, брат? Сега сета земја и зоран. Тоби. Кажи, ајде, пази. Пази. Ола, ја уматери, брат. Витомире. Витомире. Кај одиш, Витомире? Слугува ме оставаш, Витомире. Витомире, кај одиш? Чебли не му треба. Каде е мажот? Војник е мажот ми. Чиј војник е? Не знам. Србите го забра. Тој е предавник. И за него нема враќај. За него нема место во село. Не знам. Јас не се разбирам по политики. Ако не се разбираш, ќе ги донесиш тапиите од куќата. И од куќата, и од нивите, и од се. Ама јас немам ништо. Тапиите се негови, оти куќата и нивите се негови. Ти браниш предавници? Јас го бранам мажот ми. Јас пред него и пред Бога сум дала збор дека ќе го бранам. Заколете. Ајде. Ајде заколете. Јас си одамна сум заклана. Еда! Бара кука за бесење!
Војводовета и најдов само две. Ама едната многу во се подсекам, а другата многу на сонце да војба мајката. Или та пиите, или омажи се. Ви жив, маж да се мажа. Мажот ти е мртов. Сметај го за мртов. Можеш да раздаваш за него. Само кога ќе го видам мртов. Само кога ќе го видам мртов. За колете, а векога не се разбира. Хајде, хајде колете. И јас одам на мого Бога побргу да си појдам кај децата. Коли! Нема да те колиме, ако се омажиш. Ние ќе ти најдиме маж и ние ќе те одведиме кај него. Ако можете со се петте гроба, со се петте мртви деца да ме однесете. Ако јас немам право на имот, тие гробови уште имаат. И оставете ме барам до 3 години да си ги направам сите редишта. Еда! Еда, најдов пука за бесење, војводо! Ама многу е масна и висока, тешка е, сакачувајте! Многу ќе ти умори, војводо! Ама ако ќе побарам, јас друго имам време. Еда, војба мајката, ако немам. Сега ние ќе си одиме. Ама пак ќе те побарам. Сега пак да бегаме? А кај ќе бегаме? Откај знаеме, откај ќе бегаме? В шума! Шума еднаш бегавме, пак не се скривме. Тогаш бегавме од болеста, а болеста никаде е нема. Може овој пак те не прескопне? Мори молчиш ута глава, ништо не разбираш. Еда! Чупи дека не отбирале сила, еда! Ама не отбирале ни жени, одале од жена на жена, овќе го подзасичат малко пустанот и ќе кутна двака, еда! А не да те кутне, тебе така прават луѓе кога им гори подносете. Еда, Вирово, гори! По Вирово сме ние! Не, по Вирово и Димренога па ние! По Вирово кој знае кој ги? Велеше Лазар Лучински! Шуе бе ова писание, баго мајката, баго. Дојди Србите бара, бугари, дојди бугарите бара, Срби... Стоминја, падинја, грниња, се скиња фронтот! Купете за умрените, за погинатите, за курво!
дечката од Москва, што не гледа така на лутено, што не гледа на поречки. Стомиња, падиња, грдиња, не остави да не делат поварена тиква. Една велка овему, друга велка овему. Дай ми мене толку, нати тебе олку. Стомиња, падиња, грдиња, се скина фронтот! Велико! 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 Јеслете ли Велико, Јосиф, Велико! Кај се децата? Кај се да? Кај се децата? Нема ли ангел да ги чува? Јас ги оставив со тебе, а не со ангели. Болест ми има. Голема болест твати. Немаше кај да ги скријам. Кој Господ да биде Господ? Кој Господ? Мирчета, брат ми. Кај го виде, брат Јоне? Како го виде? Сега кога ти падна тешко го виде или таму негде? Таму кој што бев. Ами каде е сега? Штом се растурат војските, ќе се врати. Кој е за вратјање и се врати? Ами како дошол брат Чио, некога ние го знаеме во Америка? Во лудо време никој не стасува таму кај што тргнал. Како не најде време да го прашаш? Како брат, како свое да го прашаш? Немаше време за прашување. Јоне? Што ти биле овие желевца? Што ти требало што годе да купуваш? Кај се врати и со кого се стави? Се купували заслуга капајца една. Капајца су мами што? Малко и капајца што ти реков. Се купуваат медали, ордени. Ама не знаев Јоне и утре да знам јас. Прости ако ти сгрешив. Ај стопли вода да се искапам. Па да видам што стане уште живо во куќава. Svo oružje preda državi i da se izvrši popis ljudi i stoke. Živih, mrtvih, muških, ženskih, koje im je ime i prezime. Ne može ko kako hoće. Narod je gluh i slep i trebamo mu reći gde da gleda,
и шта треба да чуе. Јасно? Ајде сада ти. Име и презиме. Мисали Прпуш. Како? Мисали Прпуш. Име отца, деда, прадеда? Татко се викаше Видан. Дедо се викаше Славе. А имав и друг дедо Велјан. А некој друг имаш? Имав еден подарече дедо, се викаше Станко. Е, одлично. Од данас ти ќеш бити Станкович. Реши то Прпуш, бре. Прпуш више не постои, разумеш? Нема више заеванција. Сада си господин човек, ајде. Сега, вие знаете како ќе речите. Ајде. Сада ти. Добро, бре, луѓе. Мора да се прекрстанаме. Духо. Помалку зборувај, повеќе слушај, не прашувај за работи што не ги разбираш. Хвала ви што дојдовте вие да ми кажете како да сверите. Што е ова друга вера, а? Дуко, врне денеска? Не врне. Ти ќе вериш врне? Аман бре, Дуко. Што ќе изгубиш ако не се презиваш Фендија? Што? Парите, нивите, што? Ме не сакам да се правам магане. Луди! Чакай, бре! Бугарашко! Е, така. Тоа што се седа да правите бугараш, само малку настрани. Сутра да ми се нацрта у жандармериску станицу, да му узмем ја лепо меру за свадбено одело, ајде! Те пам боли меѓу колена. Сношти ми рече зашто сум легнала, зашто не сум те чекала. Сношти беше за сношти. Ако си легна, со кого се среќаваш во сонот, копилашке една? А, господи! Е, твој господ. Дај ракија. Дај ракија да се свидам! Зашто вака се ништиш, Јоне? Зашто не ме послушаш? И зашто дозволи толку да го тепаат туку, нели своештина сме? Затоа што е дрвена глава! Мене ми се лутат? А не знам дека само јас ги бранам. Устите им се полни со колчишта, а главите со комарци. Басимуја на тој што ги кукна Басимуја. Сите тие се лепешкари, копуци. Дај ракија. Имаме една рана. Голема рана што ме печот, не знам каде е. Ме боли оти во душава и не се гледа. Ако треба та мрда, а нема ветер, има нешто што не се гледа, велеше Лазо Гночески. Ама со пиење не се враќаат децата, ако ти е за децата. Кој деца? Кој деца? Тие што ни умреа. Децата мене не ми умреа. Децата ти умреа тебе. Дори бев млад, мисля дека ќе имам време за оно што го немам. Ама времето било лажовно. Курва било времето. Сега препат ми зеде. Сега назад не можам, а за напред уште по не можам. Пак исто гледам, ништо не видувам. Добро бе, кај сум. Кај се вратив, со кого се ставив, да не се вратив во некој друго село, со некои други луѓе. Се борев? Се борев? За кого? Против кого? Велико! Велико, дома си, мори? Дома сум. Покојаре ја ќе одам. Носам писмо. Ама кој ќе ни вреди мене писмо? Не знам. На Дуко му го дале во жван во плоштар. Јај повери млези. Не сум за влегување. Немам вечера за крдане. Ај се оздрави. Оздрави. Како бре писмо? Не знам. Почите. Што е врејаме? Што кажува писмото? Сега, ништо не кажува. Ево ти море ништо не кажува? Ова писмо сум ти го пишувал јас.
од фронтот уште. А еве дури сега стасува. Е, бати, пуштите, бати. Многу луѓе загинаа, а не знам зошто загинаа. Ама времето е такво. Секој си вели, оти јас да умрам, нека умре они што сака јас да умрам. Ако беше убава смртта, и Господ ќе умреше. Вардете се од болести и од непрокопсани војници. Слушај го ова. Речи го некому дека ти напише писмо. И да ми кажеш како го врзувате животот. Како го туркате. И кажи ми колка ви се децата и дарите риза. И поздрав до тебе, до Ангелета, до Капинка, до Роса, до Здравко. И до цвеста. Е, бати, пуштите, бати. Искидало до сега писмо. Кај се моткало толку години, бре Господи. Човек, кога ќе се роди, треба да си напише писмо. Па да го прими кога ќе умре. Е, бати, поштите, е, бати, светот, е, бати. Да, миња, батиња, грниња, се прави нова жандармериска станица со поголем затвор. Бардиња, грниња! Народот е немирен, бара правда кај што ја нема. Бардиња, стомниња, грниња! Дојдоа нови чандари! Сите мажи кои што нема работа во Србија, дојдоа да биде чандари кај нас. Србија се сели кон Македонија, се прават нови српски села. Стомниња, бардиња, грниња! Утре ќе ти речат, долде се зборува српски и долде е наше! Стомниња, бардиња, грниња! Ракио! Одма! Опери чаше, бре, сумце ти! Опрани се да им го опрам! А ели? А де ти овде фирма, а? Фирма? Зошто фирма, господине? Кој чита овде фирма? То треба да се зна, бре! Ние ово конјушница! Како се ти зовеш? Доксим Тренчовски. Ово ти е задњи пут! Зашто? Аде бричи! Ево се цело ти напише фирма! Се не рачаме да дојдам! О, Јоне, седи, седи да попиемо мало ракију. Не пијам. Ајде бре, ужни, затоа што сме остали живи. Не, хвала. Ајде, не ќе жала побати. Ужни. Ели? Да се буни народ, да? Кој народ да се буни? Ова е стадо без пастир. Кај ќе го носиш таму ќе оди? Кај ќе го врзиш таму ќе пасе? Што е ова? Не знам. Реци ти мене. Јас ништо не знам. Уште е дело човекот. Гревота е. Пошели смо некој бугараша, само килаво, ал ништо не говори. Пуштете го човекот. Под небојте со сила да го правите бугараш, пуштете го греботе. Може би е некој од другото село. А ели? А ако нису бугараши, сонда не воле? Затоа што не знаат што да сакаат. Ако знаат што сакаат, ќе биде добро и за нив. Тие знаат само секира да држат прат. Епа и секира може да те заколи. Пуштете го човекот гревоте. Чу да га пустим, кад ми пронаѓаш тог бандита. Добро, ќе попрашувам по базарите, по луѓето, по анджиите, секаде, само пуштете го.
Ajde, dosta. Еда се вратил во водата, еда. Така се чу. Ама нешто, како да ги одбива куршумите од него, еда. Еда, тој да не фрлил бомбата. Еда, може да е тој. Тој е! Јас. Летам, еда. Донеси декото со вода. Зашто ти е толку вода? За да изгастиме на запалено пуниште. Не правете ја горе. Не гажете си народата. Високо небо крај нема. Вие ништо не знаете. Не сте го мрдале газот од крајогиштето. Да ни шалевме на сонцето и него ќе го погодевме. Да знае земјава да спорува не ке може да докаже. Ама нема. Ајде не уште со гајди ќе свириме. Цел цел со виолини, ние со гајди. На гробот да ти свијат. Не бари некоја мрша ти кличи по носот, како некој да ти штрига в уста. Ей, Јоне, Јоне, кај беше кај отидов? Кај отидов, не. Кај отидов, па ми ти успето за понадвор, кај отидов? Јон пие со джандарите, оти пие за джабе. Зате ми уште мрзата твоја работа, бе. Ти си продавена душа. Кој бе продавена душа? Бе, чуре, то чуре, зашто ја имам? Јоне, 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 Кој е продаден на душа? А? Кој е продаден на душа? Кај гледаш? Кажи ке да гледам. Земје! Оти ќе се супнеш. Со кого сегаш да се видиш? Со кого да се видам, бре, Јоне? Кој сега да гледа гладна, опалена и прегорена? Затвори го бенџерето. Вода. Донеси вода! Носи уште. Носи уште, ова ништо не го врасне. Носи уште. Нема повеќе. За води може и вода да нема. Оди да налееш. Ниедно време и оне ке да одам сега. Оди дори да сум тргнал јас. Оди. Во мене гори варница. Стогови сено, плевни, слама. Сакам се да наполниш со вода. Колку сто ми? Две. Сега ќе земеш четири. Од две, во две тераси. Сакам се да наполниш со вода. Се! Јумови, легени, котли, лонци, се! Смилуваме се, Јоне. Наборе многу темница, ова време само ми отише таат. И Лидија ќе да играат, ако учеш ма, ќе одиш и ќе носиш. Ајде! Барам да пропеат петлите да почне да се разденува, Јоне. И петлите да не пропеат, па ќе се раздени, а ти ќе одиш и ќе носиш. Сакам целата соба да ја наполниш со вода. До уша да ми фати водата, а кога ќе наполниш се, вода ќе носиш во решето. Јоне, ќе ти умрем. От горчина, од срам, од страх ќе ти умрем. Умри! За умрена жена се добива жива. Ќе си земам некоја наведба под носена, ќе си земам, разбираш? Дај ракија. Не. Дај ми ракија. Не ти дам. Ти молам. Дај ракија. Не. Таа ракија до оваа пропаст те доведе. Дај ракија. Не. Дај ми на, ти молам. Куцај! Што? Куцај! Ке да кузам, Јоне? Собери едната нога, ќе куцаш. Како ке кузам, молку тешка. Како дано сам 20 на една нога. Три пати околу куќа, ќе куцаш. Јоне, не. Не, терај ме два пати, ме ти велам. Не. Куцај!
Ева! Што? И ајде! Ајде, удри, Јоне! Дај! Удри, ако најдеш некаде место неудрено! Удри! Молчи! Молчи, не викај! Не, Јоне! Сега јас ќе викам! Не викај! Господ да ме чуе! Не викај! Ке татамо гробот да ме чуја! Не викај! Сите нарате ме умреа! И сите стовије две разлики сакото! Јоне! Ме боли! Ове ме боли! Како не беа планина да ми седнала на да плеќи ми да ме туркам земја! А земјата бега од мене! Ако не играм срце, ми лупа, ми бега! Не знам кај бега! Може од мене бега! Ако не играм, страх ми е да ќе умрам! А може ми се умрем, ама заборавиле да ме закопаат! Не можам повеќе да ги носам годиниве! Дај ми ракија! Уља! Уља! Дај ми ракија! Скарани да се разделиме со Јона.